Вие од Сдруженијето на Млади Правници имате низа забелешки за Законот за државјанство. Што е поголем проблем за вас? Дали содржината на предлог законот или тоа што е во скратена процедура во Собрание и со Европско знаменце? Па би рекол и двете. Меѓутоа, пред се за нас останува нејасна која е причината за носењето на овој закон. Затоа што од тоа што услушнавме во Собрание од предлагачот господинот Оливер Спасовски, тој јасно каже дека се носи овај закон со цел да се реши долгогодишниот проблем на лицата без државјанство во Македонија. Додека пак, кога го читате текстот на законот, ќе видите дека овие лица воопшто не се спомнати во текстот на законот. Одредбите кои што сега се изменуваат и се дополнуваат во законот за државјанство, нема никако да влијаат на тоа да се искорени без државјанството во Македонија. И од тука е нашата реакција, затоа што навистина е нејасно како може да се носи еден ваков закон без никаква транспарентност во носењето, по скратена постапка, а самиот резултат нема да биде решавање на лицата без државјанство, односно на тој проблем конкретно. Така што би рекол двата проблеми се исклучително важни, и проблемот што се носи по скратена постапка и самата содржина на законот. Се дава можност на лицата кои што може би поседуваат веќе уште едно друго државјанство на уште полесен начин да добијат државјанство. Спомнавме ние во една прилика, двојното државјанство е привилегија на секој. Меѓутоа, правото да се има макар едно државјанство, да се има некакви права во некоја држава, тоа е едно од основните права и тоа е основата на која што се повикуваат конвенциите во предлог законот. Како ја коментирате вие критериумите кои што се поставени во самиот закон, 16 на број, барем со еден документ може да се поднесе барање за добивање на државјанство, предпоставувам дека правите истражување во однос на другите држави? Тоа што го видовме ние од предлог закона, дека начинот на добивање на државјанство за државјаните на поранешна СФРЕ и на земјите кои што произлегува од СФРЕ е една одредба која што ќе влезе во законот под преодни и завршни одредби. Самото тоа влегување во тој дел на законот значи дека се заобиколуваат сите оние други правила и барања кои што ги предвидуваат другите членови. Така што ви имате широк дијапазон од 16 услови, а законот бара барем еден да се исполнува за да се добие. И сето ова ќе беше во ред и ние навистина ќе го поддржавме доколку се работеше за лицата без државјанство. Затоа што со тоа вие покажувате како држава дека сакате да го решите тој проблем и еве давате еден широк спектар од 16 услови за некое лице да добие државјанство. Меѓутоа, вака како што е поставен, тоа значи дека и нема да се однесува само на лицата без државјанство. Тоа е навистина тоа што е проблем во овој закон.